Откако се изнамаче подмладениот состав на Слога против поискусната и добро организирана екипа на Караорман од Струга, на крајот успеа да остане непоразена и да освои бод, особено заради пеналот во финишот на средбата, кој не го искористи гостинскиот фудбалер, откако голманот Јовановски одбрани во голем стил. А само неколку минути порано можеше се да биде поинаку, бидејќи судијата Георгиевски не досуди чист пенал за домашните по фаулот од зад грб на Тасевски. Инаку гостите на овој надпревар доминираа во поголем дел од надпреварот, создадоа 2-3 полушанси за гол, но не ги искористија, па поделбата на бодовите е најреален исход. Што се однесува до екипата на Слога, ќе мора многу да се работи во наредниот период, бидејќи станува збор за млади фудбалери на кои им треба време да созреат. Еве ги резултатите од второто коло. Слога Караорман 0:0, гости Варкаменица Саса 1:0, Пелистер Беса 0:0, Беласица Борец 5:0, Воска Пехчево 3:0, Тетак Детонит Плачковица 1:3, Вардар Охрид 2:0 и Кожу Фаресими 1:2.